А сега е време за гости. Нашата Слободанка веќе е подготвена во другиот агол од студиото со нашата прва денешна гостинка, која ни доаѓа од клиничката болница Аджи Бадем Систина, магистар доктор Билјана Црцарева, специјалист по нуклеарна медицина. Добро утро. Доктор Билјана, добро утро, Слободанче. Добро имате утро, многу интересен разговор и верувам дека и ова ќе биде еден час по нуклеарна медицина за сите оние кои што може би се соочуваат со симптоми на нефункционалност на тироидната жлезда. На тироидната жлезда, токму така. Сузе, добро утро за тебе и се разбира добро утро за сите наши гледачи. Токму оваа наша тема ќе биде за тироидната жлезда, со оглед на тоа дека проблематиките кои што се јавуваат токму со истата не се мали, мора да признаеме. Но пред се и од мене, добро утро и добре ни дојдовте. Драго ми е што имаме можност, како што каже и Сузе, да зборуваме и да појасниме многу нешта околу тироидната жлезда. Добро утро и ви благодарам на поканата. Секако, задоволство ни е. На самиот почеток веднаш ќе го поставам прашањето, каков орган е тироидната жлезда и дали сите ја имаме? Тоа е многу често прашање и секогаш и разговорите ги почнуваме токму со ова прашање. Прво, некако традиционално во неделата за подигање на свеста за заболување на тироидната жлезда, бираме тема и гостуваме во вашата телевизија. Тоа е значи недела да ова е недела, така, да, подигање на свеста, за здравјето. За здравјето и на еден начин пробуваме да нели пренесеме да напел до пациентите, оние кои што се веќе пациенти знаат дека треба да редовно се контролираат, тие кои што пак имаат некакви симптоми треба да се јават пред сепкематичните лекари, а подоцна и кај специјалистите по нуклеарна медицина, односно тироидолозите, за да се види дали евентуално постојат некакви проблеми. Генерално одговорот е да, тироидната жлезда ја имаме сите, бидејќи се соочуваме со прашањето кога ќе дојдат пациентите во нашите амбуланти, дали имам тироидна жлезда. Значи сите имаме тироидната жлезда бидејќи таа е орган како и сите останати, како срце, бубрези, бели дробови. Таа е дел од нас, така. Таа е дел од нас и е најбитниот орган во човековото тело и затоа со право се нарекува дека таа е диригент во човековото тело. Инаку представува ендокрина жлезда, што значи дека создава хормони кои што понатаму учествуваат во сите процеси од човековото тело. Се наоѓа во вратот, значи во долната третина од вратот. Малецка е, меѓутоа мокна, негде кај тежината нејзина од 20 до 30 грами, а самата димензија оди негде кај од 2 до 4 сантиметри во зависност нешто од кој. Нешто толку мало, а да е толку мочино во нашиот организам, зависно од останатите органи кои што ги носиме во себе, да. Меѓутоа ете, појаснуваме веќе која е нејзината точно функција на тироидната жлезда. Бидејќи ги создава хормоните, пред се има голем учество во одржување на метаболните процеси. И од тука и доаѓаат и самите нарушувања кои што може да бидат од функционално потекло или од морфолошко. Така. И така и ги делиме ние заболувањата кај пациентите. Оние што се од функционално потекло припаѓаат во групите на хипер и хипотирози, односно кога не работи доволно тироидната жлезда или кога не лачи доволно хормони, тоа е во групата на хипотирози. Или пак обратно, доколку се создаваат повеќе хормони во тироидната жлезда, тогаш се тоа хипертиреози. Другата голема група представуваат морфолошките или структурните заболувања на тироидната жлезда. Пред се тука е таа струма позната или ендемската струма која што е кај нас актуелна, односно била актуелна пред години. Тоа е зголемена тироидна жлезда која што се јавува како последица на недостатокот на јодот, кој што сега морам да кажам дека во денешно време веќе не е актуелно, односно е корегирано како јоден дефицит предходно. И понатаму создавањето тоа е со напредокот на медицината, најверојатно медицината апсолутно и не можеме да го одминеме фактот дека нашите професори, постарите професори заедно со УНИЦЕФ и со Министерството за здравство донесуваат одлука да се јодира еден препарат во исхраната кај луѓето, тоа е кајна солта и заради тоа се поправа целата таа ситуација со јодниот дефицит. Така. Јодниот дефицит се уште постои во светот, тоа се многу честите проблеми настануваат во државите во Кина, понатаму во Јужна Америка и тука се нашата околина Балканот, меѓутоа пак ќе кажам веќе корегирано од страна на
овој закон. Мораме овој проблем е решен. Да, овој проблем е абсолютно решен и на тој начин и намалена стапката на јудниот дефицит, а со тоа и самите заболувања на тироидната жлезда. Кога ги споменуваме заболувања, ајде да подсетиме, значи, еве кај нас и вие се соочувате, се разбира тоа секојдневно, кои се најчестите заболувања на тироидната жлезда? Најчестите заболувања спаѓаат во оваа втора група, што ја споменав, структурните, и тука се тие нодуси, чворови или јазли на тироидната жлезда, кое што и ја одбравме намерно како тема на денешниот разговор. Меѓутоа, не помалку се и заболувањето од функционалната група, а тоа се хипотирозите, односно намалената функција на тироидната жлезда. За хипотирозите би зборувале веројатно во некоја друга тема, меѓутоа тука треба да се подлегне на фино испитување и третман, односно давање на терапија ке пациентите, за разлика од нодусите, каде што имаме еден поинаков пристап и понатаму евентуално следење или нивно оперативно лекување. Лекување, значи сега кога сме кај лекувањето, оперативниот зафат, значи кај некои пациенти е неизбежен. Меѓутоа и останатите еве кои што се соочуваат со било какви проблеми кои што веќе ги кажавме, постојат лекарства со кои што може нели да се надминат оние проблеми со кои што се соочуваат. Да. А кога е неопходно оперативниот зафат? Нодусите може да бидат од најмала димензија, значи ние ги нарекуваме субдимензионални, односно милиметарски промени. И се додека се со некдека димензија од 9-10 милиметри, бараме само нивно следење, евентуално после ехографскиот преглед одлука за доиследување со сцинтиграфија. А се што е веќе над 10 милиметри, кое што за лекарот на палпација е осетлива промена, кое што гледаме дека не набендисува во ехографскиот изглед, веќе бараме да биде доиследено покрива предходно кажаната сцинтиграфија, следно е и со тенкоиглената биопсија под контрола на ултразвук. Во зависност од тоа, тенкоиглената биопсија е негативна, односно со добри карактеристики, внатре најдеме само бенигни тироцити, тогаш можеме да го ставиме пациентот и само да го следиме на одреден период, се додека таа промена не расте, односно не направи никакви притисоци и проблеми кај пациентот. Меѓутоа, доколку промената е голема, веќе прави проблем и го засега дишењето, ги засега актот на голтање, тогаш се одлучуваме и ја направиме биопсијата. Ако биопсијата е негативна во зависност од клиничкиот изглед на пациентот, можеме да се одлучиме и за оперативен третман, значи сепак тоа се поголемите нодуси, или пак повеќе на број нодуси. А апсолутна индикација за операција постои кај пациентите кај кои што сме добиле наод за малигнитет во нодусот кој што е исследен. Дали се лекува? Апсолутно. Значи, можеме да кажеме дека тироидните карциноми... Затоа што кога ќе слушнеме тоа, да, секој кога страшно ни делува. Апсолутно, да. Кога станува збор за тироидните карциноми, можеме да кажеме дека тие спаѓаат во групата на најдобро лекуваните или прогностички со најдобри карактеристики карциноми, позитивна смисла. Насока, смисла. Тука немаме она степен на преживување или да броиме 5 години за да го прогласиме пациентот дека е излекуван. Тука веќе излекувањето некада 99% да кажем го завршува хирургот, градниот хирург, а потоа останува на нас нуклеарците да ја дадеме јодната терапија за евентуално ако останало остаточно ткиво да го уништиме. Овие карциноми на тироидната жлезда не подлегнуваат на хемо или зрачна терапија. Така. Сем еден кој што е многу редок, кој што се јавува од еден до тројца пациенти годишно, да речеме, во нашата држава. Тоа е веќе него ни карактеризираме, него ни објаснуваме, заради тоа што нема потреба да ги заплашуваме пациентите. Меѓутоа, овие што се добро диференцирани, немаат потреба од онколошки третман, односно целото лекување и 100%-ното излекување завршува со хирургија и јодна терапија. Така, што им пречи најмногу на пациентите кои што се соочуваат со овие здравствени проблеми? И за тироидната жлеза, кога веќе ја споменуваме, дали е вистина дека е во вид на пеперот? Кај толку исто е големината на тироидната жлезда. И самата карактеристика, односно заштитниот знак на асоциацијата за заболување на тироидната жлезда е пеперутката, бидејќи таа изгледа како пеперутка. Така. Некои ја објаснуваат и како штити, од тука доаѓа и зборот штитна жлезда, покрај тироидна жлезда и штитна жлезда, или со тоа што не штити од буквално сите заболувања, исто доаѓа од тука од тој збор. Така. Инаку, најголемата пречка, кога станува збор за нодусите од тироидната жлезда,
е актот на голтање. Значи, таа, бидејќи се наоѓа во оваа долна третина од вратот, во непосредна близина на дишникот и на голтникот, пречи кога пациентот јаде нешто или пие, односно можеме да почувствуваме дека да, нешто како нешто не... да стои, односно најчесто тоа е нивниот израз на пациентите како кнедла, нешто да стои во грлото, па не може ниту да се голтне ниту да се врати. Тоа е првото, втората карактеристика, имаат постојано чувство дека некој ги дави, како да стои рака на вратот. Нокно време се соочуваат со проблеми на чиста кашлица, значи имаат потреба да го исчистат грлото со тој акт на подкашлување. И тоа се тие симптоми првични кои што ги упатуваат да се јават за евентуално доиследување. За разлика од оваа група, функционалните групи, односно хипо и хипертирозите, најчесто ги немаат овие карактеристики предходно што ги спомна. Тие се карактеристики повише кои што одат со функционалното засегање во смисол на метаболните промени. Ако не функционира доволно жлездата, се поправаат. Имаат тврда столица, нерасположение, замор, малаксаност, поспаност. Дори на тоа може да влие. Да, апсолутно. Многу често нашите пациенти практично знаат дека нешто им се случува, ама не знаат да го објаснат што се случува. Па и завршуваат во една друга категорија на потреба од психолошко, односно психијатриска помош. А во суштина тука представува проблем тироидната само тироидната жлезда. Да, убаво е ова да го знаеме, да, многу убаво ова утро да ни објасните токму за да се тоа соглед на тоа дека се соочуваме понекогаш со такви проблематики и во кругот на семејство, пријатели кои што ги кажуваат симптомите, а воедно можеби не знаат дека и ве се работи за штитната жлезда. Да. И за хипертирозите би спомнала дека се симптомите обратни од хипотирозата, значи таму се слабе, течни столици се јавуваат, потење, хиперактивност, односно вознемиреност, срцебиење, засегање кај жените на тахикардијата, значи, тука карактеристична, проблеми кај жените со изостанок, односно пролонгирани менструални циклуси, проблеми со опаѓање на косата, кршливи ногти, така да тоа се еден голем сплет на симптоми. Многу симптоматики доаѓаат кога е во прашање тироидната жлезда. Ете тоа пеперуче колку знае проблеми да ни направи во целиот наш организам. Токму затоа сега ќе следи прашањето, еве ние доколку и да ги почувствуваме, доколку и не ги почувствуваме без разлика овие симптоми кои што вие ги набројувте, а не се воопшто во мал број. Колку треба редовно во текот, дали во годишно, како и да е, сега вие ќе ни појасните, да ја прегледуваме тироидната жлезда, да одиме на преглед на контрола. Кога се јавуваат симптомите, доколку пациентот никогаш не ја прегледал тироидната жлезда, тука главната улога имаат матичните лекари да препознаат некои од симптомите и да ги упатат да се исконтролираат. Најчесто прегледот опфаќа ехографска контрола и лабораториски анализи, а подоцна одлучуваме дали ќе оди кон нешто останато. Кога пациентите стануваат веќе тироидни пациенти, значи сме поставила диагноза, заболувањата што се од функционална природа, хипо и хипертирозите, бараат заради лекарствата да имаат почести контроли, меѓутоа и не многу чести. Кај хипотирозите, додека се избаждари, ние велиме правата терапија, може да биде таа контрола во првите 6 недели, па 3 месеци, а потоа се на 6 месеци еднаш годишно. За разлика од хипертирозите, каде што заради честата промена во терапијата, односно незиното намалување, до исклучување, а контролите одат на секои 6 недели до 2 месеци. И тука предноста кај хипертирозите е што лекувањето е година до година и пол и очекуваме да тоа заврши со добар резултат односно исход. Додека пак кај хипотирозите оди третманот доживотен и тука многу често пациентите се разочаруваат, меѓутоа тука би ги охрабрила дека не треба се разочаруваат, бидејќи тоа едно апче што се пие со бајлечки половина час пред појадокот не представува проблем. Никаков проблем, односно апсолутно ги држи во живот, а самото тело не препознава дали е терапијата со хормони внесена однадвор или нивната тироидна жлезда и понатаму ги лачи хормоните. А дали има исто така и врска за годишната возраст кога најмногу се појавуваат проблемите со тироидната жлезда? Има врска и тоа. Статистиката вели дека манифестацијата на симптомите и проблемите настанува почесто кај возрастната група над 40 години. И тука сме позасегнати ние жените. Новиот соодност од 2022 година е еден наш нас проти 9 до 10 жени. Да, мажите некако многу послабо се соочуваат со проблеми со тироидната жлезда.
тироидната жлеза, за разлика од жените. Да, женска болест. Повеќе фактори се. Прво се и останатите хормони кои што ги носиме, тоа се гинеколошките, а потоа и самата емотивна компонента кај жената, која што се смета дека е поемотивна, но допринесува во развивањето на тироидната жлеза. Да, така е. За емоциите, да, поемотивни жените и како влијае на тироидната жлеза, за оно пеперуче кое што го споменуваме. Овие последни минути јас би сакала да ги искористиме и за промоцијата која може би ја имате сигурно во неделата на здравето, поготово за тироидната жлеза во Систина. Значи, промоциите се постојани, тоа се лабораториските промоции кои што клиничката болница поради 14 годишно постоење ги нуди во текот на викендите, така. И тоа се лабораториските анализи кои што одат со 50% попуст, така да тука спаѓаат и тироидните хормони. Во зависност од нивната вредност, понатаму се јавуваат кај на специјалистите по нуклеарна медицина, односно тироидолозите во клиничката болница. Што значи време е да одиме на контрола и на преглед за тироидната жлеза? Секогаш. Дали си била добро во скоро време? Па не сум имала симптоми, меѓутоа на оние наши основни прегледи систематски ми се чини дека немаше некако сомнеш, беше во ред и верувам дека така и ќе продолжи. Дај Боже да е така. Многу ви благодарам. Јас мислам се опативме и убаво објаснивме за сето она што треба и да допреме до гледачите, поготово кога се работи за нашето здравје и за тироидната жлеза. Мислам дека по долг период не сме зборувале токму за неа и кажавме дека жените, за жал, поради нивните емоции, почесто се соочуваат со овие здравствени проблеми, но затоа сте тука вие да излезете во пресвет и тој здравствен проблем да го решите, како што кажавме дека е многу полесно сега. Ви благодарам многу за вашето гостување. Ви благодарам јас уште еднаш на поканата.